Продажбата на бела техника се зголемува постојано, а најголем раст салоните имаат токму сега, во време на криза и пандемија пред тоа. Оваа констатација за основа го има растот на приходите кај најголемите трговци со бела техника, компјутери, телевизори и разни други технички помагала и апарати за домаќинство. Во нашата држава најголеми компании во овој бизнис се Нептун, Сетех, Техномаркет и Анхоч. И сите тие минатата година направиле вкупен приход од неверојатни 155,7 милиони евра, дури 17,5 милиони евра повеќе отколку една година претходно. Така, Нептун имал 69, Сетех 50 милиони и 500 илјади, Техномаркет 16 милиони 520 илјади и Анхоч 16 милиони и 500 илјади евра приход. Како граѓаните го објаснуваат масовното купување на бела техника кога се зборува дека се нема пари за ништо? Неквалитетни се. Сега оти има многу попусти, можда тоа, не? Сега вајда такова што е ново, има поголеми стандарди, понапреднати за замрзнивачите, кога стаеш пане многу лед, ова, а сега на воздух нешто лади, сега е многу, многу подобро. Од друга страна, според Центарот за истражување на глобалниот пазар Euromonitor International, глобалниот пазар на големите апарати пораснал за 3%, што е тренд во Европа. Главните двигатели продолжија да бидат економските пакети за стимулација на потрошувачите, ниските каматни стапки, континуираните хибридни работни ангажмани и растечкиот пазар на станови. Констатираат аналитичарите од Euromonitor International. Сепак, убавите денови на овој бизнис веројатно ќе привршат, бидејќи големата криза е овде, и ова е нешто поинакво од пандемијата, предупредуваат аналитичарите. Покачувањето на цената на струјата за овој бизнис воопшто не е добро, а пари за експерименти во готвењето нема, бидејќи цените на храна отидоа многу високо, анализира Euromonitor International.